4. септември 2020 година, термин за вестите на КТВ телевизија. Обштините ги исполнуваат барањата на локалното население. Во просек речиси 60% од бараните проекти се прифатени, а за нивна реализација обштините издвојуваат до 21% од својот буџет. Беше речено меѓу другото на денешниот регионален форум во Кавадарци, на кој беше презентирана тригодишна анализа за тоа колку се прифаќаат барањата на граѓаните и истите се имплементираат со буџетски средства. Општина Кавадарци издвоила 171 милион денари за проекти кои дошле како предлог на граѓаните. Денешниот настан регионален форум во регионот, во Вардарскиот регион, каде што целта е да се представат резултатите од една анализа која што ја правевме во изминатите 3 години, каде што општина Кавадарци, општина Росоман учествуваа. Во изминатите 3 години овие две општини беа отворени буџетите да ги креираат заедно со граѓаните преку така наречени јавни дискусии. Врз основа на тие учества на граѓаните, каде што даваа предлог проекти што е најпотребно за општините, ние следевме што општините од друга страна имаат реализирано од тие побарани проекти. Оно што го идентификувавме е дека општина Кавадарци и општина Росоман се исклучително отворени за граѓаните и за креирање на ваков тип на буџети. Па така, од издвоени средства овој проект беше имплементиран во 11 општини инаку, и општините во просек извојуваа од 3 до 21% од нивните буџети за проекти кои што ги побарале граѓаните. Општина Кавадарци има издвоено 15% од својот буџет за проекти наменети за потребите на граѓаните кои што биле побарани на овие јавни дискусии. Меѓутоа, исто така, од аспект на апсолутен износ, Општина Кавадарци има најмногу издвоени средства, односно 171 милион денари за проекти кои што се побарани од граѓаните. Додека пак во Општина Росоман само еден проект бил побаран и истиот бил одобрен од Општината. Сепак постои разлика помеѓу каков тип на општина и каков тип на проекти се бараат, затоа што во урбаните општини учеството на граѓаните е значајно поголемо за разлика од руралните општини, каде што свеста на граѓаните и понатаму треба да биде јакнета. Меѓутоа, дел од проектите кои што се побарани во општина Кавадарци се однесуваат во поголем дел на проекти за делот на објекти и на услуги, како што се инвестиции во градинки, подобрување на таквата инфраструктура, подобрување на инвестициите во старски домови, што веројатно се должи на фактот што општина Кавадарци е една од ретките општини каде што скоро и да нема невработени, па веројатно потребата младите да работат ја наметнува и потребата да се бараат токму таков тип на проекти за инвестиции во градинки. Ние ваквите резултати ги сметаме за сериозен успех за издвојување на 15% од вкупниот буџет за проекти на граѓаните, земајќи предвид дека општините имаат ограничени средства. Меѓутоа, една од препораките е овој тип на креирање на буџет и овој процес да и понатаму се имплементира од општините, и ваквите добри практики кои што ги покажа овие 8 општини каде што имплементиравме јавни дискусии да бидат пресликани и во другите општини низ земјата. Дали ќе се работи на новите буџети, новите потреби на граѓаните, исто таква активност дали ќе следи и за следниот буџет? Овој проект завршува во овој момент, меѓутоа од разговорот со општината ни упатија дека партиципативното буџетирање или форумите на граѓани се веќе дел од статутот. Штом се дел од статутот на општината, тој процес мора да биде реализиран на таков начин и во текот на оваа година, така што можеби ова е и апел до граѓаните да се информираат кога ќе бидат овие форуми на граѓаните и да заземат активно учество, затоа што резултатите покажуваат дека општината може да биде потранспарентна, а парите може да се искористат на поквалитетен начин кога граѓаните учествуваат во овие процеси. Овие настани се дел од проектот Мои пари, моја одговорност, партиципативно учество на општините, кој што е дел од вкупниот проект и поддржан од УСАИД. Тројца нови позитивни на коронавирус во Кавадарци и еден во Неготино се диагностицирани денеска, потврдија од Центарот за јавно здравје Кавадарци. Двајца од позитивните се мажи, а две се жени, на возраст од 26 до 62 години. Сите се со лесна клиничка слика и се на домашно лекување. Во епидемиолошката анкета кажаа дека не знаат како се заразиле. Работиме на утврдување на нивните контакти, рече епидемиолог доктор Ариста Јовановски.
Министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска заедно со представници од Министерството за труд и социјална политика денеска се сретна со директорите на јавните установи за згрижување на деца, градинките, на ниво на цела држава. Во пресред на отворањето на истите, согласно владината одлука, градинките да започнат со работа на 9 септември. Министерството за труд и социјална политика направи детелна анализа врз основа на информациите кои што ги добивме после контактирање од секоја градинка поединечно. Последните анализи ги правевме на 1 септември, значи пред 2 дена, и од тука имаме информација дека сите деца кои што пројавиле интерес, односно кои што согласно влезниот критериум треба да започнат со одење во градинка, ќе бидат сместени. Од друга страна, владата на првата седница препорачува на единиците на локална самоуправа како основачи на јавни установи за сместување на деца, доколку се јави потреба, односно доколку нема доволен број на места во градинките, да најде начини согласно правилникот и нормативите за згрижување на деца во предучилишни установи во алтернативни решенија. Значи, според нашата анализа и општина по општина и градинка по градинка, ние не сме соочени во старт со таков проблем за да нема место за децата кои што се со влезен критериум. Напротив, како што кажав, од протоколите 19.000 места има во градинките согласно протоколот. Интерес пројавиле 14.555 деца. Остануваат уште 4.500 слободни места. Владата ги им препорачува на општините како основачи на установи за сместување на деца во предшколско образование да обезбедат кадар кој недостасува за напречено вршење на работата. Доколку градинките се соочат со ваков проблем, ние како Министерство и како влада, ќе ја анализираме повторно потребата од кадар и заеднички ќе наоѓаме решение. Здравјето, безбедното сместување на децата во градинките и на кадарот представува врвен приоритет за нас и како Министерство и како влада. Од СВР Велес ги информираат граѓаните дека е зачестена појавата на измами при купување на огревни дрва. Во повеќе случаи, најчесто кај постари лица, им се нудат огревни дрва по примамлива цена и откако ќе ги земат парите, лицата, наводни купувачи, заминуваат и повеќе не се враќаат, а дрвата никогаш не им ги доставуваат. Ги замолуваме граѓаните да бидат внимателни при купување на огревни дрва, се додека не ги добијат истите да не вршат плакање на непознатите лица кои се представуваат како продавачи, велат од СВР Велес. Вчера околу 20 часот во СВР Велес било пријавено дека на место викано рамниште Атар на село Долно Чичево, општина Градско, во отворен канал за наводнување било пронајдено удавено 2-годишно дете од населба Шуто Ризар из Скопје. Лекар од населба Градско констатирал смрт без траги на насилство. По наредба на јавен обвинител, телото е предадено на обдукција во Институтот за судска медицина Скопје. Бил извршен увид на местото на настанот, информираат од СВР Велес. Во пензија да се оди 3 до 5 години порано, бараат од Конфедерацијата на слободни синдикати. За Конфедерацијата на слободни синдикати е прифатлив моделот за предвремено пензионирање, но предлага старосната граница за пензионирање да биде од минимум 3 до 5 години, односно од 59 до 61 година за мажи и од 57 до 59 години за жени. Доколку работниците предвремено одат во пензија, процентот ќе им биде намален поради годините од предвременото пензионирање, според процентот на годините стаж. Но штом ја исполнат старосната граница, пензионерите да си ја добијат пензијата во полни износ, исто како да ја исполниле старосната граница од 64, односно 62 години, предлагаат од Конфедерацијата на слободни синдикати. Синдикатот бара да се изнајде и начин за да бидат обештетени оние работници кои ја изгубиле работата по било кој основ, бидејќи како што посочуваат, тоа се луѓе кои немаат никакви финансиски приливи и не можат да ги платат режиските трошоци. Неповолните временски услови годинава негативно се одразуваат врз земјоделските култури, оценува професор доктор Ристо Вучков. Ова година со своите карактеристики не е ама баш никако наклонета према земјоделските производители. И тоа што рековте,
веќе влегуваме во септември месец, за 20-тина дена, неделата од календарскиот почеток на есента, каде што во Република Македонија знаеше есента да биде продолжено лето. А ние буквално немавме нити пролет како што треба, која се одликуваше со некои температури до 30 степени јануар, февруар. Ниту пак имавме јули, август константни. На секој 3-4 дена не имавме брзи промени на температурите и сето тоа што го следи нестабилното време, како што рековте, и град, и врнежи од дожд, која нешто обуслови да имаме еден голем проблем и поголема потрошувачка и на препарати, и на тие репроматериали, за да се дојде до било кој производ, не само виновата лоза, и пиперката, доматите и така натаму. Ние сме, како што рековме, веќе влегуваме во септември, сме со ден кој е повеќе од 2 сата и 15 минути пократок и буквално сега тоа што го доживуваме, еве јас ова недела имав прилика на повеќе тие површини во повеќе реони во Република Македонија. Виновата лоза сега листната маса која треба да изврши нормалната повлекување на асимилатите, да си дојде каротинилот во еден права форма, нормална плутинизација да имамо, зрење на папките. Сето тоа е пореметено, бидејќи ние сега од врнежите од дош, а после тоа со високата температура, имавме еден прав стрес кај растенијата, и листната маса сега која доаѓа во неготино према кавадарци, тоа вие насадишта се по околина, гледаме целосно испрдено подпалени едноставно. И тука имаме развој и на овој пламеницата, пепелницата хара. Иако веќе заштитата после Петров ден беше традиционално да веќе се прекрати со било какво прскање, трошкови и така натаму. Што е направено до Петров ден, тоа беше традиција, тоа е резултатот. А сега ние имаме такво пролонгирани состојби, каде што имаме сега штети големи кај одредени лозари. Тоа што се случи сега ова недела, што во Словенија веќе го имавме првиот снег, тие ниски температури ќе ги ние почувствуваме тука и ќе имаме еден чин на стресна состојба при нормално зрење, стварање на шекерни единици. И тука лозарот во случајот сега во Кавадарци мора да интервенира. Јас имав кај неколку производители интервенции, каде што е задоволството на висина, листната маса е енергична и гроздовите добија и во големина и во шекерност. Тоа го веќе имам потполно постигнато кај поедини дисциплинирани луѓе кои вистина сакат да имаат квалитетно грози. И тоа го имаме. И сега шекерните единици тек треба сега да се консолидира времето, па до 20 септември, да кажеме, 20-25, ние тие сите сорти, квалитетни сорти, да, и асталските сорти, доколку се добро заштитени, имаме добро пакување, но тоа е мислена именка, бидејќи нема таму кај што нема пепелница. Моментот оваа година пепелницата го искористи во тие рани фази и ние имаме на вистина од квалитативен аспект многу малку квалитетно грози. Бидејќи пепелницата беше присутна, диплодијелата беше присутна и тука имаме ние дисхармонијата по режимот на исхрана присутно, каде што ретко кај лозар може да видиме кој направил анализа, кој направил се, да имаме уедначен гроз, уедначени зрна, уедначена боја и уедначена шекерност и трансформација. Тоа е се дисхармонија од тоа нестручно и ненавремено примена на тие средства. Со еден збор, годината која е веќе зад нас, за неколку месеци, не беше наклонета кон земјоделските производители, а до крајот на тие активности, максимални активности, бидејќи гроздоберот е токму сега во септември.
кое нешто беше задоволство во Кавадарци да дојдеш. Мегутоа тука пак ќе видам процедени со некои брзи промени на времето, ниски температури, кое нешто најмалку одговара за земјоделските производи. Генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ Јанушев презентира во јавноста мандатно писмо, како што рече, од народот до Заев. Се бара да се вратат на работа 40.000 невработени, помогни им на лозарите и врати ја цената на струјата, порача Јанушев. Зоран Заев, наместо со решавање на проблемите на граѓаните, кои во огромна мера се резултат на неодговорното владење на неговата старо-нова власт, се занимава со театар и гол популизам. Зоран Заев не може да решава проблеми затоа што тој е изворот на истите. Оваа влада е она истата стара влада која создава економско цунами, неправди, трас-трас одлуки, најкорумпирана земја во Европа, хибриден режим. Затоа, наместо Заев да дава мандатни писма, народот на Заев му дава мандатно писмо во кое се бара да ги врати назад на работа 40.000 кои изгубија работни места во ковид-кризата поради лошите и ненавремени економски мерки, да им помогне на лозарите кои во ек на бербата на грозијето не знаат дали воопшто и по која цена ќе биде откупено нивното грозије. Да се врати старата цена на струјата, затоа што има скапа струја, а сиромашен народ. Да се намали цената на бензините преку укинување на зголемената акциза. Да се обештетат 100% измамените штедачи на Евростандард банката и да се открие кои компании од Струмица се примачи на кредитите без покритие. Одговорност за министерката на Заев, Нина Ангеловска, која за разлика од илјадниците други граѓани, навреме си ги извади парите од Евростандард банка. Апсолутна правда за сите, да се тргнат рацете од судството и обвинителството. Веднаш да се реши проблемот со децата во градинките, кои поради ковид-кризата се изложени под ризик и за кои нема соодветни и адекватни просторни услови за згрижување. Да го видиме планот за колапсот кој се случува во образованието. Република Македонија е една од редките држави каде доцни стартот на учебната година и кризата која трае од март ги изненади владините институции кои за жал се уште немаат никаков план. Филипче да замине од Министерството за здравство, затоа што неговата неспособност ја плаќа народот со своето здравје и живот. Заев да престане да раздава стотици илјади денари државни плати, бидејќи народот нема за леп. Заев да престане да троши милиони евра за набавка на скапи и луксузни автомобили, бадеми и лешници, затоа што 100.000 граѓани живеат со помалку од 50 денари дневно. Да ги разјасни десетиците нерачистени убиства, палење на домови и автомобили. Да престане да дели криминални тендери во еден хотел во Источна Македонија. Конечно, да се удри мафијата која денес е едно исто со власта, почнувајќи од Заев, па се до постапки за Ден Дончев и Диамет, за Рашковски и Леонардо, за функционерите со кокаин, за градоначалникот Шверцер на сигари и сите останати, а не се малку. Заев, ова мандатно писмо мора итно и одложно да го спроведете докрај. Во спротивно, народот го бара мандатот назад. И само да ве подсетам дека ќе има одговорност за неспособноста и криминалот.
крајот вестите и прогноза за времето. Утре свежо, преку денот сончево со слаб до умерен северен ветер. Температурата максимална до 29 степени. Тоа беа содржините, имајте секој добро со нашата програма. Oh,